Строго да се почитуваат одлуките и препораките, институциите да дејствуваат координирано, континуирано да се преземаат мерки за поголема јавна хигиена. Ова беа главните заклучоци од денешниот состанок на кризниот штаб на општина Гостивар, во кој беа вклучени и општините Врапчиште и Маврово Ростуше. На состанокот присуствуваа претставници од полицијата, здравствените установи, инспекциските служби, обвинителството и други институции. Констатации од средбата беа дека треба да ги почитуваме бескомпромисно сите препораки на владата. Два, да инсистираме преку нашите институции до сите луѓе да седат и да останат во своите домови. Три беше стратегија за изолација на одредени луѓе за кои што постојат сомнеж дека и биле во контакт со некоја особа која што можеби бил позитивен или е позитивен, хигиена во сите институции и како пето беше соработка која што е на ниво кое што треба меѓу институциите во општина Гостивар, се надевам вака да биде и на централно ниво и во сите други општини. На подрачјето на општините Врапчиште и Маврово Ростуше има околу 130 граѓани кои што изминатиов период допатувале од странство и тие се наоѓаат во домашна изолација. Состојбата во општина Маврово Ростуше е стабилна, до сега немаме заболени од коронавирусот. Има околу 50-ина лица кои што се во самоизолација, најголем дел од нив се лица кои што се дојдени од странство во изминатиот период. Истите беа известени преку полицијата, исто и од нашите служби беа известени дека мора да останат во самоизолација. Моментално таа е бројката. Можам да кажам дека имаме огромна соработка со местните заедници од сите населени места. Исто така има волонтери кои што се организирани во рамки на општината, кои што служат на располагање на сите граѓани кои што не се во можност да излезат од своите домови, а мораме ние да ги снабдиме со храна и други намирници. Значи, до сега бројката е над 80, 82, 3 тука негде. Луѓе што се во карантина. Да, значи, во самоизолација. Да, во самоизолација. Значи, граѓаните го сватат сериозно ова работа. Ние сме во координација со граѓаните, значи, одиме до дома кај нив, разговараме, му кажуваме дека нема место за паник, но само за безбедност тука. Кризниот штаб на општина Гостивар ќе одржи нов состанок во понеделник.